Dobar večer, počitovani slušatelji, 18:08, odnosno 6:08 PM po makedonsko vreme. Muzičke do što se odnesu ova deneska je 1993. godina Yellow Touch, gdje znajete, vrnite smooth jazzeri s elektronika. Vrteni na mnogo mesta i koristani duri za sportski nastani. Jednostavno što se odnesuva kon sportskite nastani. Našijad vrven i jedinstven komentator včera go napušti stolčeto, odnosno stolčeto pred malite ili golemite ekrani, kaj nego vidovme na stikata da imaše mal ekran, odnosno голема телевизија со мал екран, каде што преко него ги водеше многу фудбалски надпревари на нас за 40 години, па атлетика, пливање и многу други. И последните зборови ги кажа вчера на надпреварот кој што беше најинтересен, каде што се работи за надпреварот меѓу Атлетико Мадрид и Реал Мадрид. Станува збор за Златко Калински и ние му посакуваме добра пензија, но ние му посакуваме и друго нешто, да отида некоја можеби од приватниве телевизии, може да продолжи, зашто па да не. Пензија како пензија. Пензија како пензија. Да. Тоа ќе се дојде. Па имаме и млад човек што беше до него, мислам, кога коментираа што е у пензија. Сега тие млади идат во пензија. Тоа е ситуиран. Идат на 30 и кусер години, да. Нема потреба да иде. Игра, мислам. Да работи. Но најинтересното што беше од него и што е смешно и секогаш ќе биде запаметено, верувам вие, почитувани слушатели, кои што сте заборавиле, а верувам дека сте заборавиле ако не сте вратиле на назад снимката или не сте нашле нешто на YouTube за да проверите, да видите. Дали се сеќавате на оне настан на Usain Bolt кога го освои рекордот во 2015 година? Што направи легендарниот Златко Калински и што кажа? Легендарниот Златко Калински го кажа ова. Во продолжение ќе можете да го слушнете, почитувани слушатели, по победата на Usain Bolt. Ке можете да чуете делови од сето тоа, јас ке ви пуштам сега и тоа станува и се однесува на ова. Етичниот пантомимичар на потеката.
apsolutan molk. Гетлин како темпирана бомба. Болт добро стартуваше. Болт има мала предност. Гетлин сега забрзува. Кој ќе биде побрз? Болт! 9.79. Кралот останува крал. Тоа е громовникот. Нова молња на пекиншкото небо. Совладен е Джастин Гетлин уште еднаш. Ете тоа е. Човекот од некоја друга планета. Човекот кој што останува неповторлив низ историјата на атлетскиот спорт. Човекот кој што влегува со нова епизода во атлетските легенди, кој што им се придружува на Карл Луис и на Морис Грин со трета шампионска мундијалска титула. 0-0, Пауел 10-0-0, Вико 10-0-0. Што се внесува во атлетиката и сигурно сите си на 200 метри и тој Джастин Гетлин и конкурентарка во Дајегу. Ова ми е 15-то финале. Повтори. Аќа Верба е предходно имаше 8 плюс 2, 10, сега е 11-ти негов трофеј. Одново хистерија. Се позира, да. Еве го тука под нас. Одново како Феникс оваа година се крена, што се вели, кога сите почнаа да го отпишуваат, тога го прогласија Джастин Гетлин за човек кој што може да го совлада болт. Еда така вели како Феникс се представува Юсейн Болт. Запаметен како Феникс, запаметен ќе биде и Златко Калински. По неговите зборови кажани, како што велеше, врне и врне како од кабел, значи кога ќе врне надвор, да знаете дека кабли паѓаат, не паѓа дошт. Јелу тачува позадина, а ние продолжуваме понатаму и одиме со нешто интересно, а тоа интересно е, гледате Евровизија или не гледате? Кабли користил и предходни, што му врне ако го пресечеш. Кој знае што користи дома? Па не знаем. Да, да, не се знае, но имавме можност во првата вечер да го видиме врвниот, барам јас да кажам врвниот. Дали еден и единствен, не знам, но од Црна Гора, Жејко, кој што едноставно со неговата фризура, со неговата коса, може би ласо фрлаше или што правеше, не знам јас. Но вели дека новината на Киев настапија 18 земји, а 10 обезбедија пласман во финалето. Откако заврши генералната проба, дојде до еден помал скандал, кога еден од членовите на жирито на некој земји се заменети, членот на норвешкото жири е сменет, откако имаше негативни коментари за надпреварувачот од Ирска, а со одлука од ЕБУ од непознати причини, сменете и член од австријско жири. Во големото финале кое се одржи во саботата, кој ќе се одржи во сабота, се пласира представниците на Молдавија, Азербејџан, Грција, Шведска, Португалија, Полска, Ерменија, Австрија, Кипар и Белгија. Нашата Јана настапува во четврток, во втората полуфинална вечер. Спремете се вечерва да ја гледате Јана Бурчевска, не пропуштајте. Денеска во 21 часот. Може би ќе биде Бред Пит. Или на водно ќе биде. Па не знам, па да, на водно. Може би. Наводно ќе биде таму. Да, да. Ја имаше во текстот кај Бред Пит и Јана Бурчевска сега, дали може би фотосесија правеле нека, може би се нашле тука на Евровизија, може би дошол, закупил да гледа Бред Пит. Затоа што Бред Пит кешот не му е проблем и може да си дозволи секаде да отиде, така да и на водно да дојде. Тоа ќе биде мал залог за него, затоа што... Тоа ќе го
bi krstot onak. Može bi, ako dojde u našu do zemlja, može da si počne si kupova hotel činja. Sigurno, sigurno može. Nije, nema me nekoj mnogo hoteli tu kao Skopje tamo. No, interesno je, Jana Burčevska i deneska, vo četvrtok, vo ovaj četvrtok imate možnost očekovanijat nastup, ne znam da go pogrednete, no koga stanova zbor okolo Jana Burčevska, jednostavno kje iskomentira me nešto nije koje što jednostavno mi je mene interesno, no za sita vas ne znam koliko interesno. Odnosno, ova godina rešio lugjeto da nema pridružnik na odnosno ovo koreografijata, da nastapi samata pejačka ili pejač, a vo ovoj deo se odnesuva na Jana Burčevska zato što sama ke nastapi i igranjeto, koreografijata je vo mesto. Odnosno samo ke se provrtkate okolo scenata, doađa dvajca batkovci, ve snimaat sa kameri, si odat, i toliko je. Evo, možda da vidite deka našata koreografija za Makedonija je strašna. I deka, ne znam što bi kažel ti na ova, no mislim deka, budina treba da go pratat Boki 13 ili nekoj kako Crna Gora što praća i kako nalazat godinite Končita. Pa ispadno zato što ne može da ide se takav čovjek, mislim, to je. Da, barem ovako, ubava ženska. Bolje ova nego trojica buljaši da se vrta tako u nizu. Da, da. Sama da igra, mislim, bolje ova. Tako, pa ima i što da se vidi, mislim. Može ti stane i toplo poslane. Da, može biti Brad Pitt ki uleta na scenata, ne znam. Da, da, tije se tije efekti. Samo ne znam kada gi stavat v pozadina ventilatorita. Ili pak je ladanje od gore, ne znam, neka ventilacija, neka klima, ko znaš šta je. Interesno. Znači, site slušatelji da znate deka ako sakate da snimate spot ili ako sakate da jednostavno napravite nešto atraktivno, da go zavedete vašiot sakan ili vašiot sakan da jednostavno napravi nešto za vas, za da mu izgledate pointeresno ili da napravite da vide pointeresno, stavite jedan ventilator i jednostavno ko će počne da vi se razvivat vašite kosi, togaš će bide podrugo, da. No, možete da gi puštite kosite, kako što peje našite, pušti kosi, vetar da gi nosi. A nekoj velat pušti nešto drugo, no ne može da go puštat, pa mora da go otrgnat. I tako da, zato se mnogo zafateni, ne možat ni da dojdat da se vidat sa nekoj ličnosti. Zato što treba da se jednostavno sredat, sredovanje to je počnuo od gorni delovi i pota preiduva na dolni delovi, a to je nešto što nije maškite, ne bi probale da go napravime, zato što ne znam koliko je bolno to. No, imate brazilce koji što go praktikuva, to imate kinezi go praktikuva, to sega sekoj na svoj način. No, jednostavno se raboti za
некои ленти кои што кога ќе ги ставите и потегнете, вадат нешто. Вадат. Разни ленти има, се гледаат на нив, разни луѓе на тие ленти, може да видиш на брод, на јахти, Дури се нудеа и пари за тоа, но кладбите отпадна затоа што не можат очигледно да соберат или немаат едноставно смелост да го направат тоа, на другиот да не му нанесат некои, може би некои, не знам, психички повреди или психички некои. Психички повреди, да. Не може да се знае. Поготово и мама се поводи у слика. Да, може би ќе биде по лошо, ќе биде, мислам, дека уште по-травматично, но... Да, да. Но... Спремен, кабли, микрофони, там камери, све има. Да, со кабли и микрофони се дружат сите, но... Каблите и микрофоните... Користете ги паметно, односно... Паметно, знаете за што се користат? Се користат за зборење и за... Сега, каблите си имаат намена за приклучување на некој уред, но едноставно некој, не знам по кој основ, решил нешто да направи, односно да го искористи за нешто друго. Ето тоа е. Затоа, ако видите кабли, препорака е неколку метри назад или пак видете зашто се однесува, зашто се... Што умисла има другиот, но продолжуваме ние понатаму, 18 часот, 24 минути, вие сте во емисијата, несврзан термин во несврзано време, и вели дека едвај го преболе поранешното момче, а сега веќе има изгледа дека друго, и тоа е... Ето тоа е Селена Гомес и The Weeknd, сите беа изненадени, сепак наизненадена беше неговата поранешна девојка Бела Хадид. Ето тоа е што се однесува кон Бела Хадид. Па да, имаат интересни фризури, прават интересни фризури. Добро, и... понежниот пол не е зафрлање, така да тоа е, но... Ако беше зафрлање, кај требаше да го фрлиме? Нали тази в океан го фрламе тоа или каде? Па, сега в океан... У када? Када го фрлаш? Ле... Можеш во када да ставиш тоа, исто... Тоа имаш, ја факјаш девојката, ја фрлаш у када и искачаш. Исто во водата можеш да ставиш морска сол, нели има морска сол и да се чувствува како на мора да е. Има и морска пења, ама тоа е тоа. Да, има и морска пења и се има сега, се е измислено и може да се направи вештачки дури дома. Дури можете да се чувствувате како да се на плажа, да им препорачаме сега да ќе дојде и лето, бека сме пролетно и лето ќе дојде. Сите што не можете да одите на море или некаде, на некој место на одмор, земете една кофа или леген, голем, дог, напунете го со ладна вода или, сега не бојте да претерате да ставате мраз, но можете да со ладна вода ставете малку морска сол и другото што е? Залепете во вашата соба некои тапети и да се чувствувате дека сте на плажа. Може би некои од Карибите или, не знам, некои такви со пални, со нешто нека биде и ке се чувствува дека се на плажа. Неставно ке... Залепам тапети со Карибите. Па сега тапети или постер, не знам што е. Залепам тапети со пиратите од Карибите, однако. Оле, бродот онака усред соба да си го ставам. Па може сега и тоа, да. Тоа, да. Сега се нуди технологијата и тоа, така да, да може да се... Се осигаш кога на брод ке се осигаш. Може, може, сега технологијата отиде напред каде што знаете сите дека
со 3D наочари можете да гледате се. Можеш и 2D да гледаш со 3D наочари. Со некои уреди излезе реклама пред неколку дена кои што за сите љубители на плюс 18 излезе видео каде што вели дека гледајте го тој и тој сајт, знаете за кој сајт станува збор, сајтот кој што еден и единствен за гледање на плюс 18 такви работи, вели дека можете да се чувствувате како да е реално. Тоа значи дека вие ги гледате преку 3D наочари тие работи, ама преку 3D уред кој што ви го возможува се до тоа да биде уште по-реално. Ето тоа е, да таму е дојдена технологијата и не знам, воиднина може би нема потреба да еден со друг дечко, девојка, тоа ќе се отрне, ќе... не знам јас. Лек, од пиратите од Карибите до воиднината, Сашо. Па да, и пиратите од Карибите и тие правиле, да. До 3000 година, ја мислам, тоа се чудиш. Така, така. Јако, јако. Ке се случува, ке се несува, но ке се вратиме назад на пиратите и ке кажам дека на 26 мај очекувајте петката. Петиот дел од пиратите од Карибите. Затоа сите љубители на Walt Disney ке имате можност да уживате во петиот дел. Дали последен? Не знам тоа да ви го кажам. Може би ке се снима и понатаму како што еве кажува тука и вели вака дека ке се снима, односно прво ќе кажеме дека човекот си направил една фотка и мислам дека ова е некој фотошоп, но едноставно вели дека Арнолд Шварценегер се стави на фотка пред тајландските туристи. Како би било да одеднаш вие на Facebook си ставате фотка и гледате одеднаш пред вас излегува Шварценегер, викате сега кога сум се стикал. Многу е јако тоа, мислам дека ќе го псуеш, ќе заел сликата, ќе го псуеш, сеаш, може не се гледаш на сликата од него, мислам тоа е стварно безусобно. Не смеам вака да се повторива. Така, да, но вели дека Шварценегер на точак со црни наочари и војничка јакна им беше непрепознатлив на туристите, дури еден од туристите на Пентип напиша дека додека сини неговата група се спремале за сликање, некој поминал со велосипед. Помислив дека е некаков кретен, додава и дека се додека нивниот водич не извикал Арнолд, не знаеле за кого станува збора, холивудската звезда си продолжила понатака во придружба на своите телохранители. Дали, еве како се вели, подосна Арнолд на Инстаграм им се заблагодари на туристите што му дозволија да се стави на стиката сега, кога дека ќе му дозволат затоа што е јавна личност, врвна светска личност која што дури тука да дојде кај нас, мислам дека дали на водно, дали во студиото тука или каде да е, мислам дека нормално одма го ставаме, го сликаме. Значи некако запознат треба да го прави тоа своја, што може ти си селиш дома со жена ти, у кревет сте си и оп ти се појава Арнолд, она ти седиш. Не може така ненајавено да се појавиш. Култура. Да, малко ке ти ги расипе плановите и сите работи. Некој ги рече, Арнолд е тоа. Добро се, Арнолд што е Арнолд. Си имам ја и друга работа, мислам. Да. Секако... Тоа е, тоа се виш. Треба да се знае кај треба да се стаја, кај да се не се стаја. Да, но ете, сепак го има на фотографијата сликан, а едноставно што вели дека нашата Каролина Гочева судбоносно кажа да во романтичниот Париз конечно дочека да некој да ја земе Каролина Гочева затоа што 40 години
дълги. Мислехме дека готово. Остана, но ето, ја најде среќата и вели дека познатата 37 годишна, односно 37, да не ја направиме дека има 40. Многу ја постаравме. Ето, тоа е Карина Гочева, кажа да. А следен кој ќе каже да, не знаеме. Но, ако сакате да бидете најплатен, мислам дека треба да станете Адел. Сите ќе почнат веројатно да се крстат, односно да ги крстат девојчињата Адел, за да бидат најплатени. И тоа мора да бидат од Британија или треба да бидат и од други земји, или нема врска таа? Едно саки, така ќе искочи математиката на крај, сега тоа ше математика. Затоа што... Адел. Секако да, но 125 милиони фунти не е мало нешто за да се взима. Затоа што вели незиното богатство од 85, сега е на 125 милиони фунти благодарение на светска турнеја. Значи, треба да се оди на турнеја. Ние можеме да одиме на турнеја. Има турнеја на водно, има турнеја низ Македонија, секакви турнеји има, мислам. Идете планинарите и ви даваат пари за тоа, мислам, ве плаќаат. А пак, тоа е што се однесува за Адел, а пак за другите, што е интересно да се каже. Оце до тоа што е интересно од информациите, вели дека може да се види дека авантуристи се венчаа на Монт Еверест. Ете, јуначки отишле на Монт Еверест и рекле тука, на попот му рекле тука на ова линија, на ова точка, земи сега венчај на тука. Го носиш со денови на Монт Еверест да стигне. Монт Еверест и тоа се Джеймс Сисом и Ешли Шумидер. И вика на 5300 метри се наоѓа кампот. Ето, сега може да видите на колку метри овие се венча на 5300 метри. Да, вреди да се проба се, дури и венчавките и свадбите да се прават во планина, зошто да не. А вие тука можете да ги правите на водна, кај крстот. Наводно, да. Кај крстот. Жизел, Бундеш, враќање на огнената бразилка. Понежниот пол, рече си, две децени. Бразилската убавица, Жизел, Пудишен, жари и пали на модната цена. Вели та неодамна снимала едотериел за бразилскиот бренд а Песо и докажала дека помладите колешки имаат уште многу да научат од неа. Да, секој некого треба да учи сега. Се вели дека некој треба и од оваа девојка да научи, а има и што да научи, но... Бред Пит со фотосесии по разводот, страшно, едноставно Бред Пит како да се распаѓа, но може би нема да се распадне затоа што некој во позадина го освежува секојдневно. А како да не би го освежил некога, сега не може да крене глава од многу зајачици, не знам што ти не... Кога врне, како од сега не знам телефонот во каква состојба му е, односно секојдневно му е жежок.
Жежок се мисли на батеријата му се жештува кога многу работите или на телефонот. Може би менува телефони сега, броеви, телефони. Не може да крене глава, но ето тоа е. Бред Пит. И нема да остане така како што мисли дека ќе биде. Нештото што било, ќе отиде на нешто друго, може би ќе дојде нешто подобро од тоа, но сега тоа е, но изненадува женската половина, вели Моника Белучи, нов доказ за нешто што го докажува со години и тоа е тоа. Може да се види дека ете Моника Белучи повторно да. Еве, она на место да оди на плажи, она е снимена морска сол и вода и се до тоа направено во када. Зошто се трошат финансии да се иде тука? Директно. И тоа е снимена во издание кое што е за плюс 18 години. Но јува мора да се каже дека Македонија влезе во Гинис со шопска салата. Најголемата шопска салата е направена во Македонија. Ето тоа е, и ние направивме шопска салата најголема и влеговме во Гинисот. Почитувани слушатели, колку јадете шопска салата? Мислам дека сите јадете шопска салата. Грчка салата, што се состои, не, да им кажеме на слушателите, многу не знаат. Па нема ништо таму, некои грчки соси. И мора да има грчки... Лупче, крестајче. Така, мора да има и грчки зејтин или не мора да биде, но мислам дека мора да биде за да се... Стрикно од Грција, маслинки исто од Грција, сирење исто од Грција. Маслинки за затоа се вика Грчка, да биде од Грција, мислам, тоа треба. А пак, кога станува збор околу другите интересни информации, кои што се интересни да се споделат од цела недела, едноставно... Тука се и некои интересни работи каде што вели дека може би сме ги прочитале, може би не. Но, едноставно може да се каже дека најдобрата реклама до сега ја има снимено Златен Даб. Дали се сложувате со мене? Верувам дека ќе се сложите. Ако ја имате гледано ова реклама на Златен Даб, мислам дека уживате сите и дека едноставно... едноставно правена е во некои другите земји, сега не знам каде е правена, но земена е една песна која што сите мислам дека добро знаете, а се станува збор за ова. И така ги надмина и Скопско. Скопско прави исто добри реклами. Но Скопско е повеќе по фудбалот, по спортот. Ова е повеќе по, не знам како би го искоментирал ти. Го имаш гледано ова, така или не си го видел? Ова е најновата реклама за Златен Даб. Ајде видиме како ќе зовет, што ќе се за сега нема никоја смисла. Прекажено е демек на журка може да се пие Златен Даб во дискотеки и не знам каде. Дефинитивно, после гледање на рекламата се осекам 10% по-глупо да шо бе. Глупа рекламата, чудо е. Па... Чудо е, но колку нема никаква креативност. Некој пробал да направи нешто, но... Нема никаква поента на креативност. Едноставно... Само некои жени се и пива ова некоја флаша и тоа е тоа цело време, мислам. Американците го прават тоа стално да
Pa, nekako... Американците, ама ова нема шо... Сакаат да додават нешто, демек да прикажат, демек... Девојки и седо тоа... Демек и они се чувствуваат... Ето така на... Па не едно што чувствуваат... Журки... Демек пијат пиво и тоа баш го пијат, нашето пиво, Златен даб, кое што... Златниот даб кажува дека е Златен даб, но не кажува кој е за востранство рекламава. Од каде доаѓа овој Златен даб? Од Тунгузија, од Африка, од каде доаѓа, од некои земји, од Америка, од каде? Требало да пишат дека од кај нас доаѓа. Шо се копа злато там, но... Или пак рекламите за Златниот даб, кога веќе станува збор, каде што е снимен Джеймс Бонд, се појавува Джеймс Бонд и таа не знам дали имаш гледано, каде што вели дека I am Bond, James Bond и вика дека едноставно тегу Джеймс Бонд, но пие пиво од Златен даб. И сега не ми јасно како може тој кој што го гледаме во сите делови да пие пиво сега. Ова е некој ново компониран дел на 007. Обично Мартини пие Джеймс Бонд, нели знаеме да. Ако кога е на одмор си пие пиво, сега на одмор може би човек. Или па ние не знаеме, може би кога е дома пие пиво на место Мартини. Може би, но не знаеме за тоа, но интересно е сепак и интересни се овие работи и ги споделуваме со вас. 18 часот 44 минути, односно 6:44 PM по македонско време. А кога станува збор околу интересните информации, почитувани слушатели, тука сме да ги споделиме со сите вас, да ве насмееме, но едноставно, има едно нешто што вели како да се направите и скинати фармерки, земете ги фармерките и сечате колку можете, каде ќе дојде, сечате, кинете. И едноставно, не знам до кога оваа мода ќе трае, но мене, ако ме прашувате, мене многу не ми се допаѓа. Но не знам, има секој свој вкус и едноставно вели дека дури со моли вели да ги обележате местата на ногавиците каде сегате вашите фармерки да видат скинати. Може со маркер? Зошто само со моли сега, не разбирам. Потоа тоа место ставете парче картон. Да го заштите другиот крај на ногавиците. На крај вели? Е на крај. Немојте да го заборавите ова. На крај вели ренде. Тоа значи дека треба да рендате со ренде. Ке земете ренда за рендање на компир или нешто друго, шагарепа или не е битно што, и рендајте. Дур не ги изрендате вашите фармерки или пак зашто да се мачите, ставете ги у блендер вакво фармерките и така ке се мачите за да ги ставате, односно да правите со ренде дупки и секакви работи, ставете ги. Кашичка ќе си направиш, ќе си шмрчнеш, после тоа шо викаш аматорчот. Да, кашичка од фарберки. До сега не пробан рецепт, но Бред Пит повторно изненадува и вели во опасна мисија за War Machine. Ете го, Бред Пит се поравува некако. И вели книгата The Operation The Wild Inside Story of America's War и Афганистан од 2012 година на починатиот новинар Майкл Хастингс, инспирација за War Machine. Премиерата е закажана за 26 мај. На Netflix. Netflix имате сите? Немате сите? Влезете, гледате бесплатно еден месец, а после еден месец чичко еден ќе ви зазвони на врата и ќе ви каже кеш.
И сега тречичко, како платите, ке имате цела година да гледате или две години Netflix, но тоа зависи до вас. Но за да можете да гледате филмови, јас ви препорачувам да гледате преку vumo.com, еве, преку Vumo можете да гледате. Со самото влегување на Vumo, значи ги имате сите филмови, бесплатно е сето тоа. Ги имате сите филмови, стискате на кој филм сакате да гледате онлайн. Имате да симнете исто така и subtitle. И едноставно можете да уживате без да си минјате филмови, без да се замарате на торенти. Едноставно можете да гледате колку сакате филмови во HD резолуција со одличен звук и што ви останува? Останува да имате само добар компјутер со добра графичка картица, затоа што на лош компјутер ова не може да се емитува, затоа што си бара сепак програмот, но кога станува збор околу мајмуни, тука е Конг, Кинг Конг, најновиот и многу други кои што би ги препорачал во несврзан термин, несврзано време, еве, можете да го гледате ова. Еди и And Martin Life, исто ви е добро, па 21 Jump Street, па потоа многу други, како што се и Fast and Furious излезе, па Max 2 можете да го гледате, па многу-многу други филмови кои што ако влезете на vumo.com едноставно ви ги вади најновите филмови кои што ги имате од 2017 година и наназад годините, а во опцијата горе Search едноставно ќе си пишете што како сакате и ќе си гледате од кој жанр сакате, можете да си одберете, ве имате во Browse опцијата. Тоа ке се видите, сега не можам јас вака преку радио да ви го прикажам, но вие ке се видите со самото влегување на vumo.com. Ако га станува збор околу интересните информации, почитувани слушатели, тука сме да ги споделиме со сите вас. Ако га станува за тоа, едноставно секој четврток го правиме од 18 до 19.30 за сите слушатели или глушатели, не знам како, но еве сега да одиме со нешто интересно за сите и вели славните личности и нивните славни предци. Нивните славни предци, Бионце и Густав Малер, Синди Крафорд и Ернест Хамингвей, Роберт Патинсон и Гроф Дракула, Джордж Клуни и Абрахам Линколн, Джони Деп и кралицата Елизабета II. Може да се примети дека си наликуваат малку барем Брук Шилд и Анери IV од Франција, Бенедикт Камбербач и Ричард III, Мадона, Селин Дион и Камила, Војводката од Корнвол, Бред Пит и Барак Обама. Да, е, може да се примети. Има сличности меѓу овие. Но меѓу Бред Пит и Барак Обама, не знам баш, но... Добра споредба имаат направено. Може би се слични, но едноставно Пекам се реши да глуми, едноставно од фудбалер славен станува глумец. Докада оди границата, нема граници. Затоа и Бекам пробува нешто друго, но вели обожавателите на Дејвид Бекам се жестоки критики за неговата глума. Зашто? Затоа што англискиот фудбалер Дејвид Бекам
има толпа обожаватели кои се воодушевени од неговата игра, но не се толку импресионирани од неговите актерски способности. Неодамна беше објавен трейлер за филмот King Arthur на режисерот Гај Ричи, во кој се појавува поранешниот англиски репрезентативец Бекам. Ете, решиле Бекам да го стават. И вели додекенија коментираат глумата на Бекам, други го осудуваат режисерот Ричи, кој му е добар пријател, зашто воопшто му дал улога во филмот. А зашто па да не му даде улога? Може да си купи овој фудбалер не една улога. Ако сака, може и да пее. Затоа што неговата жена, знаеме сите, од Spice Girls, Викторија Бекам. Да, во тој смисол не знаеме од малите и големите екрани и од спотовите кои што беа секојдневно. И музичките делови, музиката влезена во нашите глави е се уште ја знаеме, но едноставно продолжуваме ние понатаму и одиме со нешто друго за сите. Кога станува збор, вели? Некој го практикува ова и реално го практикува. Јас не би го коментирал ова воопшто, затоа што не можам да го коментирам. А го видов и вчера, но едноставно само ќе кажам, правете си деца, тоа е ваше богатство, тоа е иднина, и толку ќе кажам само, а за другото нема ништо да коментирам, но ќе кажам што е мислата на денот. Кога имате желба да постигнете одредена работа, значи дека во вас постои нешто кое што ќе ни направи да успеете. Џон Асараф вели. Стратегии за зголемување на силата. Какви се тие стратегии за зголемување на силата? Вели, правилно изведување на големата четворка. Силата е основа на секојдневните акти, на физичката активност и не е лимитирана со големината и капацитетот на мускулите. Кога сме појаки, стануваме подобри и во способноста на губење на тежина, повозно трчаме и удираме. Потоа вели, започнете со тегови на шипка, постепено зголемувајте тежината. Па потоа вели, не го занемерувајте кардиото, дали сега ќе вежбате на, односно ќе трчате на лента или пак на лента која што е патека покрај некоја река или пак тука кај нас кога се однесува за нашата земја покрај Вардар, тоа не знам, но вие можете да си одлучите и одредите што и како би правеле. А пак продолжуваме ние понатаму, 18 часот 55 минути, почитувани слушатели. До 19:30 ја слушате ова емисија Несврзан термин во несврзано време. Вели дека едноставно вели дека жена му на Трамп може да го струши за само една одлука. Се мисли да го сруши тотално или да го сруши, да му земе се што постои од богатството. И вели дека во кој учествуваат само познати личности, големиот брат. Не е понудено учество во новата сезона на големиот брат, во кој учествуваат само познати личности кои ќе се бројат за 2 милиони фунти.
Мала вероятност е Ивана да се воздржи од коментари кога Симирите биа прашале нешто за преништиот мач со оглед на тоа дека долго време не се заедно. За прв пат во историјата Белата куќа мора да внимава на ова шоу, што е да каже на телевизија би можело да направи сериозни проблеми на Трамп, изјави извор близок до Доналд. Ето тоа може да биде лошо, лошо да се случи, да се оди во сето тоа, но тоа е, тоа е Ивана Трамп, а Wonder Woman може да стане женска верзија од Джеймс Бонд, да, тоа би сакале да го видиме, ние како би изгледало женски Джеймс Бонд, односно глумица да глуми во Джеймс Бонд, да биде агент. А пак Ема Вотсон ја собра главната награда на MTV филмските и телевизиските награди. Да, синојка се одржа MTV филмски и телевизиски награди. Гледавте? Колку гледавте? Пишете на Space Radio Macedonia Skopje на фан страната. Од каде што го слушате радиото таму, Listen Radio On Air, кога влезете таму и можете да ја слушате, односно да не слушате и да ни пишувате тука. А пак најдобар домакин, најдобар актер, филм на годината се избирало, целосна листа на победници, е, сега ќе ви ги кажам, а тоа се најдобар документарец 13, најдобро реално шоу, Рей Паус, Рог Рейс, најдобра комедија, Лил Рел, Ховери во Get Out и многу, многу други, најдобри американска приказна, Black Ish. Најдобра приказна која ќе се бори против системот Hidden Figures и најдобра американска приказна Black Ish, тоа ви го кажав. И многу, многу други ќе се ги прочитате, ќе се ги најдете, но едноставно некој претарал, некој не претарал, но гледавте Евровизија, се враќаме. Евровизија повторно, Црна Гора, Албанија и Словенија без финале. На синокешната прва полуфинална вечер од песната на Евровизија во Киев, Украина, настапија представници на 19 земји, а финале изборија на добрите 10. Едноставно не можам да разберам колку чекал дечково за да му порасне ова коса, реп. Се зборува за човекот од Црна Гора кој што испадна и нормално дека ќе испадне затоа што песната не беше нешто кој знае што, но ова е како бацање ласо на кога го фрлате за коњите или пак возлаганото на нашиот од историјата Крали Марко или пак не знам како би го нарекол другаше. Да. Секако страшно. Значи секоја година пробуваат значи Евровизија, нели има Евровизија. Има визија за општеството, за седот како да функционира системот. Но, едноставно, мислејќи на тоа, мисли на некој луѓе и вика, морате вие да одите да пеете, морате да поминете таму, да бидете покажани, дека и тоа постои во обштеството, па така да се праќаат вакви луѓе, мислам. Дали се долги коси со кратки коси, битно да се сите како Кончита. Некој чита, некој кончита, а некој се уште ќе чита и...
Вели македонската представничка Јана Буршевска со песната Денсолон ќе настапи трета поред на втората полуфинална вечер. Трета поред, тоа значи дека само што ги пуштите вашите телевизори по двете песни, поминати ќе можете да видите нашата Јана Буршевска со песната Денсолон. Ете така. Прекрасната Денсолон. А вели, Русија требаше да настапува трета во второто полуфинале, но го откаже својата присуство на манифестацијата поради тоа што украинските власти забраниа влез во земјата на руската представничка. Зашто што се случува некои нивни изгледа не си размениле поклони, подароци или нешто. Не се во добри односи. Но Португалија и Романија се вратија по одсуство во 2016 година, Босна и Херцеговина, а за прв пат ланија имаше и Австралија, така да и оваа година има Австралија, која што е се уште под Велика Британија. Сите добро знаете, вие што знаете, вие што не знаете да знаете дека Австралија е под Велика Британија. И дека затоа што Британија нормално оди на Евровизија, нормално и Австралија да оди на Евровизија. Само би било поинтересно кога домородци би пратиле на Евровизија, барем да ја отсликува Австралија како Австралија, да се знае дека Австралија, културата е домородците. Тие таму се, затоа што вака... Тоа треба да се, да ја отсликува земјата, затоа што вака мислам дека Кинези и многу други народи, не е тоа, тие се населени, доселени. И мислам дека би било поинтересно сето тоа така, но... Вели како се готват јајца ширум светот, знаете ли во другите земји како се готват јајца? Ние знаеме како се готват јајца, можете да ги схршите, тоа се вика јајца на око. Можете да го ставите во блендер или во некои работи, не знам, и тоа може да се направи. Исто може да доправите, еве вели во Шри-Ланка јајца во бункер. Јајца во бункер, каков е тој бункер, не можам да знам, но вели дека со популярна улична храна во Шри-Ланка, тие се сервират во чинија од палачинка. А, еве, значи на палачинка од оризово брашно и кокосово млеко. Потоа вели Обединето кралство ролни од јајца. И ова го правиме кај нас, како што знаете, филети, нели се од пилешко или свинско, не знам сега какво месо вие практикувате и можете во средината да ставите јајце, ма јајце не кајгано или на око, туку јајце варено се става. Потоа можете да правите во Кина велат вековни јајца. Какви се овие вековни јајца, јас не знам, но... Во дури црно е, ова не знам што е. Во Кина се се јаде, така да... не знам. Ова може и некоја животно да е. Некоја јајце. Вели, биле се деликатес. Сушност јајце кои биле чувани во комбинација од сол, вар, глина, оризови јушпи и пепел во период под неколку дена или недели. Ова не би го пробал јас, но има некои што би го пробале. Во Израел е шакшука, така вели, вкусно јадење се состои од јајца кои пливаат во сос, направено домати, кроми, чили, пиперки и мноштво зачини. А исто така позната како тонкненинг, ова улична храна се состои од истолочени и спржени јајца од препелица. Така, вели, направете си дома сите што сакате од ова нешто. Не штедете, а пак ние продолжуваме. Ви кажав малку и за храната, сепак да ви отворам апетит на сите, за да можете да да
ако направите ова, но... Што се однесува кон интересните информации и кон седо тоа, интересно за сите, вели дека две проститутки разговараат, што сакаш син ти да биде кога ќе поресне, директор, зошто директор, да се расфрла со пари, нормално, а ти, јас сакам да бидам фудбалер, зошто баш фудбалер, кога ќе пронашам гол, сиде да ми викаат тоа што треба да го викаат, и ете тоа е... Мора така да се каже. Интересен вид. Интересно е сето тоа. Продолжуваме ние понатаму 18 часот, односно 19 часот и 8 минути. 7 и 8 пием по македонско време. Денеска сме... 11.5.2017 година. Ја слушате емисијата Несврзан термин во несврзано време. Нешто чудно се случува и вели Никол Кидман покажа дека знае да ракоплеска нормално. А зошто до сега не знаела да ракоплеска нормално, што било работата, не можеме да знаеме воопшто, но интересно е дали интересни работи, иако после тоа објасни дека заради дијаманскиот прстен, а тука било, носила дијамански прстен, па затоа чудно ракоплескала во емисијата, за да не и падне изгледа или да не го изгуби, па водителката ја замолила да аплодира како би покажало дека тоа е навистина она што знае и што предизвика дополнително смење, но кога носите сега таков прстен, нормално е да не можете да или ако сте врзани, нормално е да можете да плескате добро, мислам. Тоа што се однесува за Никол Кидман. Никол Кидман се држи добро. И покрај толку години кои што ги има, се држи. Ја држат. Добра е. На Моника Белучи и таа се уште се држи. Станува, односно станува плава. Ги шокира своите гледачи кога објави фотографија на која позира со плава коса. Решила да смени сега, може би и перика и ова, не можеме да знаеме, затоа што секоја перика си има своја боја. Ако ја ставите на глава... Да, може би тоа, а пак... Моника Белучи стана плавуша, а топле селфи ја распаметува јавноста и не може да се сокрие никако. Едноставно не знам колку е платена и колку е плаќаат за да ги прави овие работи. Едноставно треба... Она самата се знае, ние тоа нема да го знаеме никогаш, но станува збор за Емили Летаковски, кој што... Едноставно не може да се не може да се избореат луѓето кои што и пишуваат секакви коментари, каде што и ставаат коментари, не знам што уште не, само да се види колку покани за бракови има, не може ни она самата да ги прочита, да ги, како ли пак да ги прифати, тоа е... не иде во никаков предвид, но има нешто што на фотографијата се гледа позади и вели дека ги покри
тие работи додека правеше селфи, претоставуваме дека станува збор за некое снимање, а господјата што е во кадар привлече доста внимание. Едва да чека да искоментират фотографијата објавена на профилот на манекенката, која на вистина изгледа атрактивно и привлечно изгледа атрактивно, привлечно и секогаш не изненадува со нешто, а пак кога станува збор околу тие работи, ние продолжуваме понатаму и одиме со интересното нешто што е интересно да се сподели со сите вас почитувани слушатели. Вели дека психолошки проблеми имал пејачот Ед Ширан, каде што едноставно вели претерал со алкохол и излегувања и вели, мислам, не го прифатив тоа. Најдобро чудно е да свирите пред 87.000 луѓе, а потоа да се симнете од бината и идете во гардеробата каде е единствен звук кој се слуша е климат. Едноставно не знаете како да се симнете од облакот и изјавијате, додаде и дека најголемата подршка му е неговиот братачет, како и пријателите од школа, кога ги има 12, и тоа не знам што мислеше Ширен кога влегувал во музичката кариера, во музичките води. Не знам како се чувствувал и што замислувал дека ќе има која кизезе на бината и затоа што вели имал психолошки проблеми потоа. Па, си има човек травми, има таму кабли, сваќаш, микрофони, камери, има, сваќаш, ми се враќаат филмови. Да, си има доста. Ми се враќаат некои имиња. Така, му се враќа, да. Но верувам дека ќе продолжи понатаму со неговата кариера, затоа што објави дека ќе станува менеджер, дека не сакал повеќе да свири, но ќе видиме како што се ќе прави. А пак некој се појавува и на црвен тепих и изненадува е како. По 65-ти пат, утре започнува и започната е веќе, но настапи 18 држави. Од 18 држави кои што беа во првиот дел, останаа само 10. Другите 8 отпадна, но ето Јана Бурчевска, прегубава на црвениот килим во Киев, помина, беше на црвениот тепих. И битно е дека ќе се застане на тепих црвен, макар да, ако имате дома црвен тепих, постелете го. Или јамболија. Да, може јамболија. Па порано немале тепих црвен, имале јамболија. Јамболијата поубава работа. За каков дрес станува збор, вели Викторија Бекам и нејзината преслатка ќерка Харпер баш уживаат во дресот што го носат тие две. Во домашно издание секогаш стилски облечена Викторија Бекам и нејзината ќерка уживаат во викендот после долго дружење со фотографијата, односно се фотографираа во идентични наметки со надписот Војаж. Така пише. Добри, интересен дрес, ако е ова дрес. Барем они викат дека е дрес. Но некој му пратил на некого писмо, порака. Енрике Инглесиас му пратил порака на Славко Калезик. Но човекот кој што ја представуваше Црна Гора, Славко Калезич повеќе пати истакна дека не го засега многу тоа што не го подржуваат во Црна Гора, поради тоа што Црна Гора секако нема право
da glasa za njegov Eurovizijano, jedna podrška od strane na golema zvijezda, go ovo oduševi. I što ga ovo oduševilo, veli ostano bez borovi, Enrique Iglesias me podrža na Eurovizija. Eto, to je Enrique Iglesias, go podrža ovaj čovjek. Dobro, svijek si ima svoje pravo nekoga da podrži, no... Ta. I nije... Go... Enrique Iglesias beše kaj nas i... Enrique Iglesias je čovjek od koji što možem da go narečem, deka je... Skoka i lambe, ili... Kako majmunite skoka... Jednostavno, tije što beja na koncertot v Boris Trajkovski... Do svega ne vidjela takov, ne znam da li je to scenski nastup ili gluma nekoja beše, kada što čovjek od jednostavno može bi se iskačuo na planini, ne znam jaz, uspio da se kači do posljedne to sjedište, znači na trbinite kada što bila levata i desnata, da lazi po samoto železa nagore, go izigruvaše Spider-Man. A istovremeno i pejete. I se kačuvate. Bez zaštita, bez ništa, znači Spider-Man. A on je upotrebao prezervativ i nije bilo zaštita. To je to. Da, site ljubitelji ima možno što beja. Zajedno sa mene. Da, možda da go vidat na fan stranata na Space Radio Mesedina Skopije. Začuvani se tije snimki. No, Caitlyn Jenner iskreno sakam da... Направам нешто, ете изјавува кога ќе скрене жена, односно глумица, го прави тоа што сака да го направи. Ете, тоа е. Има такви умисли, од прекрасни, атрактивни, добри, стануваат нешто што самите си го прават да биде обратно, а вели Брэдли Купер, откако стана татко, првото интервју. Актерот меѓутоа вредно работи со Леди Гага на филмот A Star Is Born. Брэдли беше гостин во шоуто на Елен, каде со водителката веднаш се пошегува на сметка на тоа дека е родител. Тој е прекрасна изјави. Глумецот и даде дека сега навистина знае што значи пеење. Сега знае што значи пеење, претходно не знае што е пеење. Од кога видел дека е прекрасна и што како знае што е пеење, односно од кога застанал, односно она застанала пред микрофонот и запеала. Микрофонот е многу битна ствар. Запеала. Зависи како го фати, дали се едни или се две руки микрофонот. Едноставно се средило се до тоа и... Едноставно одиме понатаму и уште десетина минути ќе се дружите со оваа емисија несврзан термин во несврзано време. Кој пејач има вакви истренирани ноги? Покрај тоа што еден од популарните пејачи на Балканот, тој сега го важи за еден од позгодните мажи. Знаете ли некој позгоден од Балканот? Ова беа едни од коментарите што ги објавувале луѓето. Смачен се, топ, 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 совршен, има тело како грчки бок. Така пишал некој. А за сите кои што го знаат, станува збор за Саша Ковачевич. Ето тоа. Саша Матич, нешто. Да. Саша Батич, Саша Ковачевич, сите што Саши се роднини. Ово лудило никако не сгаснува. Сега пак не можам да сватам кој е ова од семејството, вели Роб Кардиашан со помалата сестра. Може би е навреда за Кайли со фантастична
Buddy има повеќе од 3 милиони гледачи на Инстаграм и со својот моден вкус и харизма. Многу помлади од неа изгледаат смешно. Buddy и Kylie на фотографијата која сподели Роб 9 се облечени во ист модел на тренерки. Па која подобро и стои се запрашале. Ето тоа е. А која подобро и стои? И стојат и на двете. Добро, добро, да, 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 да. Може да се каже. А до крајот на емисијата, почитувани слушатели и слушатоки, глушатели, глушатоки. Ето тоа е. Вели да пиете вода и со самото пиење на вода, ако држите диета, едноставно можете да ослабите, само вели никогаш полесно ослабете со помош на вода, ето тоа е, пите вода и слабејте. Тоа е. Тоа е што се однесува, а некој се решава и ќе снима и ТВ серии и тоа на Facebook, односно ќе биде серијата за Facebook или на Facebook. Business Insider известува дека Facebook има зелено светло да почнати со повеќе серии. Тоа значи ќе имате и сајтови на Facebook каде што ќе си платите и ќе си гледате. Ке си гледате едноставно серија на Facebook. Да, ето тоа е. Каков Netflix. Но излезе една добра, добра реклама. Ја коментиравме на почетокот на емисијата. А, за што станува збор? Станува збор за 3D на очери или 3D, не знам, некој уред каде што ви овозможува да се чувствувате како да сте вие внатре и ништо друго не ви е потребно, освен да се чувствувате добро и да си го направите вашиот ден да ви биде добар. Зошто пак да не? Um, 19:24, односно 7:24 PM. А што станува збор? Да сите можат ова да си го видат на некои портали, односно на YouTube. Да си го видите каде што вели Present Special Glasses. Да. И станува збор за нештата за да ви бидат подобри. Да, можете да го видите сето тоа што е добро, ето што се несува. Станува збор за дали се тоа на очари, не се на очари, него е како некој прожектор каде што го ставате вашиот телефон, гледате и толку. Ето тоа е. Тоа е што можете да го направите. Сите вие. А продолжуваме ние понатаму и одиме со уште неколку информации да ги споделам со сите вас. Јас тука, вашиот двојник уредник Александар Стантовски и Владко Влаков Мече, кој што е тука на Space Radio Macedonia Skopje во емисијата Несврзан термин во несврзано време. Ова весела, смешна емисија, која што оди секој четврток од 18 до 19:30. Војна на звездите во Перу носат имења од серијалот 1459 лица. Така се вели според потоците на матичната служба во Перу. Ова латиноамериканска држава живеат 1459 лица кои имењата се инспирирани од ликовите на популярната филмски серијал Војна на звездите. Да, па ете сите почна сега некако да си прават, си стават имења од глумци, од филмови. Дори има име
на дете кое што е крстено Сони. Сони. Сони, да. Издава многу игра Сони PlayStation. Може, ако има трето дете, може Сони тројка не боли. Сони, да. Многу се чудни тие имиња. Може би, не знам, утре ке, некој ке се вика Филипс. Такви имиња до сега се многу ретки, но ги има, постојат и стават, што едноставно ќе им дојде, ќе го прочитаат дали од вашиот уред, од вашата реклама или што е, да, и ставете му го името на детето. И ете ви одма има име ако не ви текнува. Но што се однесува кон интересните информации кои што не можам, многу ми се смешни и интересни и овие кажувања тука на некои луѓе кои што едноставно бесплатно си кажуваат се и се што и даваат добри коментари, односно ве учат како треба да правите и што да правите во животот и вели дека слобода, средина за растење и развивање, но и граница до каде е дозволено вашето дете на негови години да оди, не е модерно воспитување ако е тоа на штета на детето, модерно воспитување, повеќе љубов, помалку тепање, казни и други насилни методи, убаво кажано, да. И... Нека видат сега да, како да, што... Секир че ќе земе дете за кето делка, тоа... не, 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 не. Па може би тоа, но ќе кажам... Да. Добро, сега добро е напишено, но бесплатно дадено е ова. Значи секој ден добиваме бесплатни совети од некои луѓе. Поздрав ќе кажам до Ирена Леви, Богдан Талевски, Христијан Најдевски, Маја Пиштолова, односно Маја Милетич, ако не се така беше Милетич. Да. Која што не слуша, ако не слуша, а за другите исто така голем поздрав, не знам дали Филип Трејановски не слуша, но ние сепак да го поздравиме него. 19 часот, 29 минути, ја да поздравиме и Далила Полимац, ако не слуша во овој момент, поздрав до незе. И верувам дека уживавте денеска со оваа емисија несврзан термин во несврзано време, ке можете повторно наредниот четврток да не слушате на ова фреквенција на 24 часовното онлайн интернет радио Space Radio Macedonia Skopje заедно со мене, со ваше двојте увиленик Александар Сантовски и со Влатко Влахов Мече и плюс некои гости кои што ќе дојдат, кој сака нека дојде, слободно отворено е студиото на Space Radio Macedonia Skopje да гостува во оваа емисија. Денеска сме 11.5.2017 година, точно 19.30, односно 7.30 PM. Јас тука ве поздравувам и останете со фреквенцијата. И понатаму слушате добра музика и многу-многу емисии. Поздрав и пријатно до наредниот четврток.